Ja isto su izlevanjato na Sava. To je rezultat na tije ogromne интензивне врнежи. Во Бугарија мислам дека исто така претходната есен имавме огромни поплови во Варна. Значи и пошироко во регионот се случува тие настани, така да тоа е природа. Против природата? Па нема, ќе се бориме ние со науката да можеме да димензионираме соодветни канали, заштити се, али во овакви ситуации против природата нема спас. Невремето предизвика големи штети, веројатно ќе треба уште долг период да се санираат последиците од овие штети за да животот се врати во нормала на сите оние граѓани кои останаа без своите домови. Да. Па тоа е сега престои фаза санација, чистење на теренот, да се почитуваат препораките на надлежните органи околу заразни болести, барем она веќе кога е случајно, него да се превземат мерки за понатаму да се минимизират сите тие негативни ефекти. Ви благодарам што бевте дел од информативниот преглед на телевизија Нова. Почитувани го слушнавте доктор Коста Јованов, директор на Геолошкиот завод во Скопје, за големото невреме, за природната катастрофа која што го зафати Скопско, за тоа колку вакви непогоди се случуваат ретко во регионот, но и за примерите од европските земји. Тимот на телевизија Нова ви подготвува нови информации за во 16 часот. Следете ни на нашата интернет страница tvnova.com. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.